на децата во 21. век креира нови улоги за сите, за наставниците, за родителите. Како треба да изгледа профилот на еден модерен наставник, кои вештини и вредности треба да ги поседува, но и колку родителите се подготвени да ги подготвуваат своите ученици. А што се случува со модерната технологија и како таа влие врз развојот на децата, значи на многу интересни теми разговараме во оваа емисија на наша тема со мојот соговорник, психолог и собственик на психолошкиот центар Solution, Ранко Раткушиновски. Добре ни дојде. Добре ве најдов, фала за поканата. Вака, споминавме многу интересни теми, меѓутоа ајде да започнеме најпрвен со самиот психолошки центар, кога ќе се спомене некако како самото име психолошки центар, така некако кај луѓето како да ствара некој стереотипи од типот на дека сите оние кои што посетуваат таков психолошки центар, значи имаат некако проблем, да. Така. Да. Најпрво сакам да кажам дека психолошкиот центар Solution веќе постои една година. Е прв приватен психолошки центар и прв центар од овој тип во Охрид и во Охридско-Струшкиот регион. Представува друштво за советодавни и консултантски услуги во областта на применетата психологија. Во самиот психолошки центар функционираат 5 оддели. Тоа е првиот оддел за психолошко советување и психотерапија. Вториот оддел е одделот за психолошка процена и психодиагностика, потоа е одделот за едукативниот оддел, односно за едукација семинари. Имаме еден оддел кој што ќе започне со работа во иднина, тоа е значи една креативна школа, односно една креативна едукација за деца и младенци за интелектуален и креативен развој, нивни интелектуален и креативен развој. И тука е уште еден посебен оддел кој што се занимава со организационата психологија, односно кадровски консалтинг и HR, односно human resources. Во право сте, значи, кога ќе се спомне психологија, односно професијата психолог или психологија, секогаш постојат некои предрасуди кои што се однесува на луѓето кои што доаѓаат кај психологот. Претежност се вика дека тие луѓе се душевно болни, не можат да се грижат за самите себе си, се неспособни и така натака некои зборови кои што на еден начин ги омаловажуваат луѓето кои што доаѓаат кај психолог. Сакам да кажам дека кај психолог во 90% од луѓето кои што доаѓаат се здрави, психички здрави луѓе, кои што едноставно доаѓаат само да го подобрат и да го зголемат нивниот психолошки капацитет и да прерастат на едно поголемо ментално ниво. Затоа и основната цел на психолошкиот центар Solution е да ги промовира психолошките и педагошките знаења, се со цел да се подобри менталното здравје кај луѓето. Сакам да напоменам дека пред неколку дена на 10 октомври беше светскиот ден за ментално здравје, кој што беше доста добро испромовиран, да кажам, и од Светската здравствена организација, како и од Психолошката комора на Македонија, со една добра кампања која што беше насочена кон промовирање на психолошката дејност и психотерапевската дејност. И беше насловен како јас имам психолог, јас имам психотерапевт. Така, да се надминат оние стереотипи. Да се надминат, да, едноставно да се надминат тие стереотипи. Вистина, значи постојат и луѓе кои што доаѓаат, кои што имаат потешки психолошки проблеми. Тука ќе ги наведам, например, психосоматиката и психопатологијата. Тие веќе се области каде што треба поголемо стручно, значи, делување, групно стручно делување. Психосоматиката веќе потребни се специјалисти, доктори кои што ќе работат на тоа поле или психопатологијата кои што веќе се занимаваат с психијатрите. Споминавме нели многу оддели да речеме во склоп на центарот, меѓутоа споминавме и дело за едукација во кој всушност склоп или во чии рамки влегуваат и овие семинари за модерен наставник. Да. Почнати се од 28 февруари чинам првите обуки. Да. Континирано значи си траат, каков е интересот, што се опфаќа на тие семинари или како треба да изгледа модерен наставник. Вака на модерен наставник во февруари започна, не знам кај датум точно. Израсна како една заедничка идеја помеѓу мене и Марија Дамјановска,
која што го има својот центар НЛП за сонувачи за храбри срца. Сакам да кажам накратко за Марија дека таа е едуциран и сертифициран НЛП мастер тренер и коучер. Својата едукација има завршено во една од најпрестижните, можеби најпрестижната школа во Европа, Бироленд во Холандија, и која што е сертифицирана од страна на Америчката асоциација на психолози. НЛП, сакам накратко да го објаснам, представува една од применетите гранки на психологијата. Многу интересно дека во себе содржи многу елементи, техники, методи од другите психолошки гранки. Например, тука ќе ги наведам когнитивната психологија и психотерапија, гештал психологијата и психотерапијата, не знам, низа на гранки кои што имат голема примена во НЛП-то. НЛП-то представува скратеница неуролингвистичко програмирање и за прв пат се појавува во 70-тите години во Америка. Двајца основоположници се кои што открива дека постои врска помеѓу невролошкото програмирање, лингвистичкото, но јазикот и шемите, но наше однесување, односно однесување на човекот. Тие вика дека до промена на тие врски ќе дојдеме до постигнување на големи цели кои што ни се значени во нашиот живот. НЛП е една од најпременливите гранки во последниот период. Значи, голема примена има во бизнис, во економијата, во маркетингот, во психологијата. Значи, буквално ни сите области на секојдневното живење и функционирање, можеме да кажеме, е применливо. Ено што вие тука ја внесувате, ја вметнувате токму во образованието. Да, значи, овој, то сакам сега да продолжам. Значи, ние за прв пат, значи, НЛП го применуваме во образованието. До сега е употребувано во некои од едукациите во Македонија, например, како школата Брено Врен го употребува, како дел од нивната агенда на работа е НЛП правецот. Започнавме во февруари, до сега сме имале, не знам, преку 18-19 групи, значи, голем број на учесници. Се работи, значи, за еден искуствен семинар во основа за личен раст и развој на самите наставници, значи. Основниот постулат, од таму излегу е основниот постулат на овој семинар, едукацијата не се гради, туку се градат и развиваат луѓето кои што ја работат едукацијата. Затоа и на самиот семинар предпоставам се опатен и оние многу битни елементи, комуникацијата, вештините кои што треба да ги посетува на наставник. Да. Семинарот е составен од 5 модули. Првиот модул, до сега сме стигнати до третиот модул. Сега наредните месеци треба да се одработат уште четвртиот и петтиот модул. Првиот модул е со наслов «Профил на модерен наставник». Вториот модул е ефикасна комуникација, третиот модул е систем на вредности на модерен наставник, четвртиот модул е посветен на идентитетот на модерен наставник и петтиот модул е на највисокото ниво, тоа е мисијата на модерен наставник. Во првиот модул се опфатени некако пововедни делови, она што всушност го сочинува, во што се состои еден модерен наставник. И многу техники се применуваат и методи кои што доаѓа до самоанализа на секој модерен наставник, односно на секој учесник, да биде до кој ниво на раст и развој во својата професија е. Да. А потоа следва модулот. Модулот 2 е посветен на ефикасна комуникација, веќе тука се обработуваат начините на комуникација, односно зошто најчесто настанува дискомуникација помеѓу наставникот и ученикот. Да, значи помеѓу наставник и ученик, каков тип на наставник е самиот. Дека во НЛП сакам да напоменам има еден ВАК модел, визуелен, аудитивен и кинестетички. Односно, секој човек во одреден период, едно од тие три му доминира. Дали е визуелист, дали е аудитивен или кинестетичар. По зависност од тоа како треба да се прилагоди спрема целото одделение, односно спрема целиот клас, дека ние во еден клас ги имаме сите деца.
Так. Не е само едно дете кое што или една карактеристика, односно имаме многу различни деца, како треба да комуницира за да оствари контакт со сите тие деца во својот клас. Так. А секако нели и децата и различно ги доживуваат и сите наставници во однос на да. Овие три карактеристики да речеме кои му се подоминантни на наставникот. А ги споменавме до третиот модул, еве четвртиот и петиот модул кои што нели се уште не се отпочнати. Што тие би опатиле? Тие ќе го опфатат, значи да кажам четвртиот стадиум од раст и развој на модерен наставник, тоа е идентитетот на модерен наставник. И петиот модул е мисијата на модерен наставник. Идентитетот се однесува на тоа дали веќе професијата на модерен наставник е дел од неговиот живот или едноставно представува само работа која што оди, ја завршува и се враќа дома. Значи едноставно како секој дневие кое што му се повторува. А кај луѓето, односно професијата модерен наставник кој што или наставникот кој што е на ниво на идентитет, веќе тој е негов начин на живот. И модулот 5 го споменавме. Модулот 5 е посветен значи на мисијата на модерен наставник. Кои се неговите крајни цели? Која е крајната цел на еден модерен наставник? Да го воспита детето на начин на кој што мисли дека е најдобро. А колку се заинтересирани, да речеме, наставниците да ги посетуваат овие обуки и каков е нивниот фидбек, да речеме, каква е нивната реакција по посетувањето на овие семинари? Да, до сега, за наша среќа и радост, значи немаме негативен. Побарувачката е многу интересна, дека се на почеток почнавме со некои поголеми групи, па се намалија групите, па почна повторно големи групи. Сега е интересно дека нашата реклама, да кажам, е измеѓу самите наставници, професори. Бев на таков семинар, е многу интересен дојди и ти. Така, успеавме да дојдеме до неколку школи, значи во Македонија сме биле во Битола, во Струга, во Скопје, во Охрид, во неколку школи сме биле, во неколку од подрачните училишта во Охрид сме биле, така да имаме голем број сега на учесници. Сите не се во исти модул, сакам да кажам, бидејќи некои ќе го поминат само првиот, некои само вториот, некои ги продолжуваат сите модули, како и да имаме една критична група која што веќе е стигната до четвртиот модул. Тоа значи дека и не мора секој кој што ќе дојде на семинарите да ги посетува сите модули? Да, не мора. Не мора. Препорачливо е, така? Да, препорачливо е од една причина дека модулите меѓу себе се поврзани. А дека не мора, не мора. Тоа е сепак зависи од нивното лично искуство, од неговиот став спрема својата професија. Пожелно е да се започне од првиот модул. Ние имаме учесници кои што почнаа во третиот, па сега се враќаат од првиот и ги поминаат до третиот. Имаме и такви кои што едноставно кога видоа на третиот за што се работи, се враќаат од првиот да ги поминат и првите два модули. Така. Споминавме дека голем дел од наставниците веќе нели ги поминале овие модули. Каква е нивната реакција од типот на дали сметаат дека по завршувањето на ваквите семинари и овие обуки кои што, да речеме, модули ги поминале, дека имаат некаква реакција во самиот образовен, во комуникацијата со учениците? Баш се сеќавам на последниот семинар пред околу две недели, мислам дека беше. Дојде учесник кој што е веќе стигнат во третиот модул, го заврши третиот модул и кажа дека за прв пат почнала за наставничка се работи, да ги применува значи техниките на препознавање на ученици, дали се работи за визуелно, за кинестетичко и за аудитивно дете. И вика, кога ги видов како реагираат, кога ќе му пристапам, односно кога ќе подобрам комуникацијата, односно ќе започнам правилна комуникација, сваќам каде сум грешила претходно. Зошто не сум била разбрана во целата комуникација, односно во целото предавање, например, на една лекција. Така. Споменав на почетокот на емисијата и во најавата образование на децата во 21 век, меѓу нив нели модерниот наставник, тука си родителите кои што многу придонесуваат нели во процесот на образование. Како да речеме и колку родителите сметате дека со овој начин на живот, со ова темпо, треба и мора да бидат вклучени во тој образовен процес на децата? Од психолошка гледна точка. Модерниот начин на живот, брзиот начин на живот, модерното време, едноставно направи да родителите не се многу
присутни во не само во образовниот дел на детето, туку во секојдневието на детето. Гледаме докасно се останува на работа, викендите повторно се работни. Едноставно тој простор кој што беше знамен за децата, веќе самите несвесно, туку едноставно ги губиме. Родителите ги губиме тие периоди каде што треба да се посветиме на децата. Многу се значен дел. Значи, родителите се доста значен дел од децата, од образованието на децата, но сепак треба да бидат свесни на кој начин ќе го насочат своето дете. Најголем проблем доаѓа до тогаш кога своите желби и потреби, незадоволени желби и потреби, родителот ќе сака да ги освари преку своето дете. Тоа најчесто се дешава во нашето образование и во нашиот тек на живот, да кажам, веќе кога ќе дојдеме во четврта година кога треба да избереме факултет, претежно децата не се спремни самите да изберат факултет, секогаш на пример ги прашуваат своите родители или своите родители одлучуваат на кој факултет ќе се запише детето. Тука едноставно можам да кажам дека детето не е водено од срце. Так. Едноставно ние бираме професии на два начини, или водени од срце или водени од разум. Водените од професија, односно изборот на професија од срце, веќе ве носи во еден друг аспект од животот, каде што работите професија која што навистина ја сакате. Професијата избрана од разум веќе е професија која што малце е тежна по материјалниот дел, кој што не знаеме во иднина каков ќе биде. Така да мислам дека децата треба малце со навремено да почнат да се насочат на своите потреби, да видат што всушност сакаат, што всушност можат, за понатаму да продолжат да студираат. Во тој сегмент мислам дека родителите малце прават пречка, но мислам дека се значен фактор во однос на образовниот живот на детето. Така, споменавме модерен начин на живот, меѓутоа тука мораме да ги споменеме и модерните технологии, поминувањето на голем дел од времето на децата токму пред компјутерите, телефоните, смартфоните. Да. Како тие влијаат на самиот развој на детето? Вака, значи, компјутерите, смартфоните и телефоните, таблетите се веќе нераскинлив дел од секојдневното живење. Правилното користење, ограниченото време на користење, содржините кои што се користат, се читаат, се гледаат, може да донесе многу позитивен напредок. За жал, можам да кажам дека новите технологии на еден начин се злоупотребени, во наводници злоупотребени, дека се користат преку за некои друштвени игри, за нешто едноставно повеќе за оној забавен дел на детето, каде што нерационално го губи своето време. Во однос на новите и модерните технологии, мислам дека ние луѓето секогаш сме имале некои предрасуди да се сетиме само на романите, на стриповите, да се сетиме само на телевизорите, кои излегува телевизори во боја или не знам некои поголеми. Одма рековме, очите ќе ви се расипат, за романите многу се агресивни, има многу, не знам, агресивни теми, многу слики. Па потоа дојдоа некои други друштвени игрици, кои што постано имаме некои, да кажам, малце по-негативен пристап. Но мислам дека правилното користење, пак ќе се навратам на смартфоните, на телефоните, иднината е насочена таму. Така, меѓутоа влијанието еве на социјалните мрежи и користењето токму на тие, тоест играњето на сите нови игрици, имаат некако во поново време како да се појавуваат и голем број на игри кои што имаат негативно влијание врз децата. Ги знаеме делот оние, да речеме, игри кои што завршуваат, да не кажам, и со трагичен крај на некои деца кои што се така пораширени и низ Европа. И... Да, нешто излезе сега во последен период со некои игрици, дека так се такви завршуваат на некој начин. Сепак се делува на психологијата на, така, да, на децата. Интернетот е многу добра алатка за манипулација на народ. Може би сега и најдобрата манипулација на народ е преку интернет. Но тој веќе друг сегмент на анализа и на разработка. Сепак, ќе се навратам на тоа зошто родителите се значаен дел од образованието и животот. Родителите се првите кои што треба да знаат што прави нивното дете. Кога родител знае што прави неговото дете, ќе знае кои игрици користи, што гледа на интернет, што прави, со кои луѓе се дружи,
со кој другарче, едноставно можеме да направиме на слика за нашето дете кој е, како и што сака. Затоа пак ќе се навратиме дека се важен фактор родителите во однос на тој личен раст и развој на едно дете. Дека сепак брзо минува времето и мислам дека за брзо побрзо за разлика од нашите години децата растат веќе. Така. Кога говориме за децата, вие во првиот дел од прашањето, во првото прашање споменавте дека во самиот центар работите и во насока на програма која што ќе ги опати токму дечињата. Да, да, во центарот работиме, можам да кажам, паралелно на две програми. Едниот одел е стручна работа со деца кои што имаат проблеми во нивниот раст и развој. Пак ќе споиме сега со ќе го поврзиме со компјутерите. Во последно време се позачестени се децата кои што имаат успорен говорен развој. Едноставно од предолгото користење на електронските уреди, додека се уште малечки. Се работи за еднонасочна комуникација, каде што детето едноставно само гледа, нема со кого да комуницира. На еден начин нема инсистирање да започне да говори. Од друга страна пак имаме деца кои што од премногу заглавени, да кажам, во видеоигрици, имаат недоволно чист говор. Користа некои поими кои што се карактеристични за видеоигриците, многу подобро го користат англискиот јазик за разлика од мајчиниот јазик од македонскиот. Претежно имаме работа значи со такви дечиња кои што ги имаат тие проблеми. Во однос на другото во изработка можам да кажам, тоа е подоцна можеме да објасниме дека правиме една едукација, во изработка сме на една едукација за деца и младинци до 14, можам да кажам, години, не се целосно младинци, за развој на нивниот креативен и интелектуален капацитет, кој што ќе опфати значи, од 3-4 години па до кај 13-14. Би се навратила тука пак на проблемите кај говорот кај децата. На кој начин, да речеме, треба да може да се надминат овие проблеми? Што треба да се превземи од страна на родителите? Значи, навремено да се реагира за да не ли се дојде до некој поголем проблем? Прво е навременото реагирање. Второ, повторно ќе се вратиме на тоа на почеток. Рушење на стереотипите. Многу луѓе не сака да призна дека нивното дете има проблем. Може да одат на 10 различни места, кои што нема да му кажат вистински за што се работи, едноставно само за да избегнат или да не се соочат со тоа што нивното дете има. Второ е намалување значи, на користењето на електронските уреди, колку што е можно помалку. И трето е иницирање, работа со своите деца, но на што е проблематика. Доколку едно дете не знае да говори точно 3 или 4 буквички, едноставно да се инсистира на тие 3 или 4 буквички да ги изговори точно. Но сепак, потребно е континуитет, потребно е работа со тие деца. Значи, веќе кога ќе надмени некоја возраст, веќе поинаков е текот на развој на детето, во овој случај на говорот. Така. Која е она граница, да речеме, возраст на кога дечињата би започнуваат да говорат? Дали имаме некоја таква конкретна, да речеме, граница? Малце во последно време границата е изместена. Порано, како граница беше таа 2 години, година и пол, дека детето веќе ќе може да самостојно да користи говор, со тоа што нема да кажува некои големи проширени реченици, едноставно ќе може да се разбери со користење на некој фонд од 150-200 зборчиња. Сега веќе од нашето искуство од работата гледаме дека и 3 години веќе рано за да започне да говори. Ако се навратам пак на електронските уреди, има многу корисни работи. Но, за жал, од моето искуство гледам дека постоја многу апликации, многу песнички, игри, кои што ги има, но не се прилагодени на мајчин јазик. Ги има на сите соседни јазици, ги има на англиски, ги има на
српски, грчки, на сите ги има, само на македонски имаме многу, многу слаба значи, посветеност на, на тој дел од едукација, да кажам, електронска едукација на деца. Мислам дека во иднина ќе се подобри и ќе имаме позитивни резултати од таа страна во однос на користењето на, на електронските. Затоа мислам дека ние над нашите деца му даваме да користат електронски уреди, но темите кои што се на тие што се гледаат, се спротивни од она што е во секојдневие. Ние разговараме на еден јазик дома, користиме една азбука, да кажам, а детето околу сат и пол, два, да речеме, во денот, цело време слуша некој друг јазик. И тука доаѓа до некоја конфузија која што го забавува, да кажам, развој на говорот. Така, негде стигнавме пред самиот крај на емисијата. Се надевам дека на гледачите им пренесовме корисни информации и како во однос на тоа да се биде модерен наставник, меѓутоа и како родителите треба да влијат во процесот на образованието на децата. Ви благодарам што бевте гости. Хвала јас. Почитувани, ви останете со програмата на Од2 телевизија и следите на повторно следната недела.